Почитувани, годишната програма на Министерството за култура е скандалозна. Годишната програма на СДСМ и министерот Роберт Аладјозовски е безидејна, неправична, популистичка и не поддржува рамноправен културен развој во Република Македонија како на локално ниво, така и во однос на етничката застапеност на заедниците кои живеат во Република Македонија. Програмата е одраз на задоволување на апетитите на подобните соработници на ЗАЕВ, чии долгови се подмируваат со пари на граѓаните. Нетранспарентноста на критериумите, согласно кои се одобрени проектите и распределени средствата, ни дава за право да заклучиме дека основните критериуми и начела за распределба на проектите се пред се политички, а дури потоа естетски. Негласните експоненти на така наречената шарена револуција се застапени со 2, 3 или 4 проекти, а се кратат или се одбиваат голем број на значајни проекти. Министерството за култура поделило пари и за проекти во кои фигурираат и членови на комисиите, а финансиска поддршка е предвидена и за проекти зад кои стојат членови на Советот за култура на Министерството. Народни пари се делат на проекти за кои што јавноста виде дека лицата кои се подпишани воопшто немаат информации или пак се одобруваат средства кои се повисоки од побараните. Скандал до скандал, а најтрагични се оправдувањата дека биле направени само технички пропусти. Почитувани, овие технички пропусти говорат за третманот кон културата и кон народните пари од страна на Аладјозовски и СДСМ. Програмата ги дискриминира носечките национални установи. Установите кои би требало да се носители на културното живење се ставени во подредена улога за сметка на фаворизираната независна, односно приватна продукција. Со ова, Министерството за култура не ја демонстрира и во пракса не ја спроведува декларираната посветеност кон културни политики што целат кон изградба на едно општество за сите, кон децентрализација на културата и кон еднаков пристап до културата за сите граѓани на Република Македонија. ВМРО-ДПМН бара владата и Министерството за култура подитно да ја повлечат годишната програма и да отпочнат постапка за изготвување на нова програма за 2018 година, согласно декларираните принципи на правичност, диверзитет во распределбата и силна поддршка за уметниците и културните работници, а согласно интересот на сите граѓани на Република Македонија. ВМРО-ДПМН бара да бидат повлечени сите членови на комисиите кои имаат конфликт на интереси и да се постават нови кои немаат. ВМРО-ДПМН бара програмата да биде повлечена и поради фактот што во оваа годишна програма аплицирале и одобрени им се проекти на лица кои имаат или може да имаат директно влијание врз одлуките на стручните комисии. ВМРО-ДПМН бара програмата подитно да биде повлечена и поради скандалот без преседан во историјата на македонската култура. Скандал во кој една од најреномираните македонски културни установи поднела документи и добила проект без согласност и подпишано одобрение на членовите на македонска рок група со меѓународно реноме. Овој срам за македонската култура веќе одбележан и во балканските медиуми како обид за измама и обид за проневера. Овој случај остава простор за сомнение за слични или поголеми неправилности. ВМРО-ДПМН цени дека наместо декларираниот развојен елемент на македонската култура, со оваа програма се уназадува културата и културното живење. Понудената програма нема концепт и во неа не можат да се препознаат основните приоритети на овој состав на Министерството за култура во културата и културното живење во Републиката. Ви благодарам.